Колега Джафери, ако ми дадете повеќе од 10 минути, ќе ви дадам еден многу добар предлог за парламентов и за вас тука, како прв меѓу еднаквите, за да направиме едно добро дело да направиме со овие пари, затоа што овие 10 милиони евра, почитувани колеги, ништо нема да помогнат во аерозагадувањето, тоа ќе ви објаснам зошто, после. И второ, еве идејата што имам, овие 10 милиони евра можеме на 40.000 сиромашни семејства во Република Македонија да им ги поделиме пред Нова година по 250 евра, да си ја поминат Нова година како и сите нас, да имаат барем на децата да им купат по едно пакетче и да имаат што да јадат и што да пијат. А зошто? Да, ако можеме да донесеме таква одлука, ќе видите зошто е добра, затоа што тоа ќе бидат најдобро трансферирани пари од буџетот. Еве, не се потрошиле, не успеале министерствата да ги потрошат и зошто не е добро ова решение? Значи, да почнеме со ред. Значи, ако еден инвертер кошта, да земеме 500 евра, а кошта повеќе, затоа што имаме инвертери Тошиба од 5,5 киловати, од 3,6 киловати, што коштаат повеќе, но да земеме дека ќе ги набават по 500 евра, ќе добијат 20.000 семејства. Така, 20.000 семејства ќе уклучат во еден момент. Извинете, мислев мене да не... Ако имате мене, кажете ме. Добро. Ве замолувам за да можат да слушнат сите граѓани, да можат да слушнат од Министерството за финансии и вие, колега Джафери, да видите зошто е се ова. Значи, ќе добијат 20.000 семејства. Тие 20.000 семејства ќе уклучат во одреден момент, ќе ги уклучат овие инвертери, кога ќе биде најладно. Значи, ќе треба да имаме дополнителна снага од некаде 100 мегавати или уште еден рек осломи да го имаме на мрежа, за да може да се произведе таа електрична енергија за нив. Значи, за да знаете, во моментов во рек Осломи има јаглен уште за 7 дена, исто и за во рек Битол. Исто така, за 1 киловат час да произведат тие енергија, треба 2 килограми јаглен да потрошат, да изгорат 2 килограми јаглен. Значи, за една ваква клима од 5,5 киловати треба 11 килограми јаглен на час да се согорува во Република Македонија. Затоа што ние немаме обновливи извори на енергија, ние мора таа енергија да ја произведеме. Значи, загадувањето ќе биде уште поголемо во Битола и во Осло. И еве, 20.000 семејства добиваат инвертери и сега што ќе добијат другите граѓани на Република Македонија? Другите граѓани ќе плаќаат поскапа струја затоа што во моментите кога нема електрична енергија доволно, тогаш цените скокаат и некаде од 40 мегавати, од 40 евра по мегават ќе стигнат до 150 евра по мегават, 100 и нешто евра по мегават. Значи, ќе плаќаме многу повеќе за електрична енергија. Затоа што треба да ја увеземе, ќе мора да скокне цената на електричната енергија. Прво е тоа. Второ, затоа што нашата дистрибутивна мрежа не може да издржи да уклучиме ние толку грејни тела одеднаш и затоа што оние што се греале со дрва и кувале на дрва и стоплиле вода на дрва и така натаму, а сега ќе мора дополнително и шпоретите да ги уклучат и бољери да уклучат се. Не може да издржи дистрибутивната мрежа и пак ќе немате струја во Карпош, во центар, во секаде, во централни градски подрачја. Ќе немате за осветление. И затоа ви го предлагам ова. А за Битола, еве, што ќе добие Битола?
Значи, во Битола ќе добијат, да речеме, 2000 граѓани или 5000 семејства, но сите во Битола ќе бидат многу повеќе болни и повеќе ќе им е загадена средината, затоа што РЕК Битола ќе треба дополнително да произведува електрична енергија и ви кажав колку повеќе јаглен треба да согори и колку повеќе ќе биде загадено во Битола. За Битола единствено решение е да знаете топлификацијата. Значи, за 1 киловат час да се произведе електрична енергија од јаглен, значи, само 30% од топлинската енергија се претвара во електрична енергија. Значи, од 100 киловат часови, килоджули во топлинска енергија, вие ќе произведете само 30 киловат часови. Значи, многу се губи топлинска енергија и затоа е најдобро решение за Битола е топлификација. Исто така, ако сакате во Скопје да помогнете да се намали аерозагадувањето, субвенционирајте ги сиромашните семејства и приклучете ги на парно и субвенционирајте ги. Дајте им пари да бидат приклучени на парно. И сите оние што се исклучени од парно, субвенционирајте ги, затоа што сигурно се исклучиле, затоа што се посиромашни, субвенционирајте ги да се на парно, така ќе има помалку загадување. Имате многу начини како да се намали аерозагадувањето, само не е овај начин. Ние немаме обновливи извори на енергија. Ние не сме Исланд, ние не сме, не знам, Норвешка, сите други се енергетски зависни. Ние немаме ни нуклеарни централи, но да знаете и тие што имаат нуклеарни централи, плаќаат нуклеарниот отпад да го донесат на Балканов или во сиромашни земји како кај нас, така да се што не чини иде во сиромашните држави. Уште еднаш, колега Џафери, ова сериозно го мислам. Немојте да мислите ми е пропаганда, па пропагирам. Дај овие 10 милиони евра да ги поделиме на 40.000 сиромашни семејства во Република Македонија пред Нова година, не се потрошени парите, по 250 евра на секое сиромашно семејство и нема да речеме ви ги даде СДСМ, ВМРО, ДПМН или не знам кој, ви ги даде парламентот на Република Македонија затоа што заклучи дека вакви брзи мерки, вакви непромислени мерки не треба се донесат, плюс ќе се искараат луѓето во градовите, зошто добив јас, зошто не ти, и потрошувачката на електрична енергија ќе се зголеми, аерозагадувањето ќе се зголеми, ние имаме се други мерки што треба да се преземат, ако сакате во друга прилика, ќе ви ги кажам затоа што сум ги читал и сум ги видел од понапредните држави од нас, од тие што ги примениле тие мерки и го решиле аерозагадувањето. На овај начин ништо нема да решиме, ова е чист популизам, ќе го видите тоа, дури ќе имате и проблеми како владеачки партии, ќе ви се налутат некои, зошто не му дадовте, зошто не мене, а во суштина, кога ќе паднат температурите под 20 степени Целзиусови, под минус 20 степени Целзиусови, ќе немате струја за осветление во Скопје, ќе немате во Битола, ќе немате и во Тетово и во другите градови, а загадувањето, ви реков, ќе биде исто. Така да размислете добро за мојов предлог, нешто барем паметно овој парламент да направи, паметно овие пари да се потрошат, затоа што оптоварувањето на дистрибутивните мрежи видовте и во центарот на Скопје, и во центарот на Тетово, и в Битола, не може да издржи вакво оптоварување. Во еден момент сите ќе бидат уклучени овие инвертери. Во еден момент, затоа што кога ќе биде најладно, тогаш ќе ги уклучат. Замислете и други граѓани што купија во меѓувреме, си купија некои без субвенции,
Така да ние немаме електрична енергија, ќе немаме и електрична енергија, ќе немате и за компјутери, за осветление и така натаму. Треба се размисли, ја знам, вие ќе го усвоите, ова, ајде ќе го изгласаме, Благодарам. но ќе дискутираме по известно време. Благодарам.